Кои се најголемите проблеми и предизвици на младите во нивната заедница? Средношколците сами ќе треба да размислат на ова прашање и да изберат тема која што би сакале да ја актуелизираат. Идеите треба да ги пријават на конкурсот на Институтот за комуникациски студии, кој пак ќе помогне да се реализираат шесте најдобри предлози. Бараме од сите, низ сите средни училишта во земјава, бараме шест тимови, составени од четири ученици и еден професор, кој ќе им биде координатор и дополнително соработник, партнер, било кој медиум што го познава, што е регистриран во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги или пак е регистриран како онлайн медиум при новиот регистар при Здружението на новинарите на Македонија. Што бараме од учениците? До 16 февруари бараме од нив да ни достават на писмено една идеја за новинарски прилог во кој што младите ќе бараат, аргументирано ќе ни докажат дека младите имаат проблем со кој што се соочуваат и тоа може да биде од било кои различни сфери на општественото живеење. Може да биде младите и образованието, младите и животната средина, младите и медиумите, влијанието на новите медиуми и младите. Значи, отвараме еден широк спектар на идеи и бараме и оригиналност и иновативност. Секој од средношколските тимови ќе добие фонд од 400 евра за да се реализира нивната сторија во некој од форматите на кои работи медиумскиот партнер што ќе го изберат: радио прилог, мултимедијална содржина, сторија за весник или интернет портал.